Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Нашата понуда, односно понудата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, носи нова македонска развојна економија, која обезбедува повеќе инвестиции, нови работни места и повисоки плати за граѓаните. До крајот на мандатот ќе ја вратиме нашата економија на солиден и одржлив раст од 4% од бруто домашниот производ. Креираме нови работни места преку брза трансформација на македонската економија. Странски инвестиции во износ од најмалку 1 милијарда евра за 4 години, засновани на иновации, висок степен на финализација на производи и услуги и одржливост на бизнисите. За 4 години планираме 2,2 милијарди евра јавни инвестиции и 1,2 милијарди евра директни приватни инвестиции. Покрај ова, обезбедуваме поддршка за домашни и странски инвестиции во износ од 600 милиони евра, од кои 300 милиони од домашни средства и дополнителни 300 милиони евра од европски фондови што се отвараат со почетокот на самите преговори. Продолжуваме и во понатамошниот период да ги штитиме сите работни места. По завршувањето на кризата и до крајот на мандатот ќе продолжиме да ја намалуваме невработеноста за 3% годишно. Нашата цел по крајот на кризата е едноцифрена стапка на невработеност. Во изминатиов период направивме многу, но можеме и уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.